Благодарам, подпредседателе. Точно јас на 29 септември испратив 2 писмени прашања до 2 министерства. Добив одговор само од едно и тоа на 18 октомври, од другото се надевам дека ќе го добијам исто така одговорот. Го прочитавте моето прашање, а заедно со поставеното писмено прашање до министерот за внатрешни работи го испратив и копија од барањето кое што е испратено од 2 здруженија, Здружение за развој и култура на местна заедница Речане и Здружение на граѓани местна заедница Здуње. Значи молбата е да се постави светлосна сигнализација на магистралниот пат Гостивар-Кичево и на делот каде што се вклучуваат оние кои што патуваат од регионалниот пат од целата Здуње, Речане, Мердита, Вруток, Печково, Равен, до кои се приклучуваат на овој магистрален пат Гостивар-Кичево. Навистина имаат проблем овие жители, бидејќи особено во летниот период кога има големи гужви на овој магистрален пат, некогаш чекаат и по 1 час да се вклучат, имаат потреби секојдневни за доаѓање во Гостивар. Сметам дека нивното барање е алармантно, беше доставено, не случајно ќе прочитам до кого и затоа и на министерот му го испратив барањето. Значи било доставено меѓу останатите до општина Гостивар, до Министерство за транспорт и врски, Републички совет за безбедност на сообраќај, Македонија пат, Јавно предпријатие за државни патишта и до сите пратенички групи во парламентов. И одговорот на министерот вели дека точно ваква иницијатива се поднесува до Министерство за транспорт и врски. Но исто во барање е поднесено до Министерство за транспорт и врски, што значи дека овде треба да реагира министерот за транспорт и врски. Јас немам можност сега да му поставам прашање, но еве и премиерот нека следи да види дали овде станува збор за ефикасност или станува збор за заглавување во бирократија и сега што овие луѓе повторно ќе треба да достават исто барање до Министерство за транспорт и врски, па после на изготвен проект да одговори Министерство за внатрешни работи и Јавно предпријатие за државни патишта. Сите се опфатени, еве и со моево пратеничко прашање, но за жал еве ефикасност немам, иако постојано се зборува за тоа дека оваа влада е ефикасна. Затоа за крај можам да кажам дека сум задоволна од навреме добиениот одговор, но не и од ефикасноста која што се постигнува, односно не се постигнува со добиениот одговор, затоа че немам дополнително прашање, но останува мојата констатација дека не сте ефикасни, дека сте заглавени во бирократија и наместо да имате улога на сервис на граѓаните, вие во конкретниот случај како да сте скретничари или би рекла и кочничари, затоа што ова бара навистина брза реакција. Ви благодарам за вниманието. Немам дополнително.